Селем до сите присутни од Лабуништа, Боровец, Подгорци и Октиси. Значи, ние сме тука дојдени за истите проблеми што ги имавме до сега. Значи, од тука му даваме апел на институциите. Нема да престаниме со протестите, се додека не се решат нашите проблеми со каменоломиве. Значи, во преговори сме со институциите, со општината, и дале ќе продолжиме со преговори. Али немој да мисле тие дека ќе застаниме од преговорите. Штом се укинат концесиите или се тргнат од територија на Лабуништа, ние ќе се повлечиме комплет. Значи, народот Лабуништа стои комплет зад овие протести. Гледате и самите, секој протест има масовно на луѓе. Значи, апел до институциите што поскоро да ги решиме проблемиве, за да не дојде до несакани проблеми. Толку од мене, сега го имаме претседателот на Натура Лаб со едно соопштение. Имаме член од Боровец тука. Селам алейкум. Јас сум претседател на местна заедница од село Боровец. Во името на граѓаните од село Боровец, јас ова го поддржувам. Ние село Боровец, да ви кажам на сите, дека до сега ние имаме и писмено обавестено и до шумско стопанство, и шумско стопанство во оваа година за месец дена мора да прекини, нема да врви по овој пат. Каменоломите во село Лабуништа и Боровец, значи, нашите деца ги отруе нашите деца. Секој ден жените кои ќе станет, алиштата ги најдет смрдени со кал и со сите смеќа. Ја ве молам вака до крај сите заеднички, до крај да ојме, дур да заврши овој протест и да прекине со сите овие каменоломи. Во името на село Боровец. Фала. Сакам да ве поздравам. Не по прв, него по втор и трет, а можеби по стоти пат ќе ве поздравувам вака и секогаш ќе ме гледате. Можеби ќе ви станам досаден, ама мислам дека ќе ми простите ако еден ден успееме со оваа убава наша намера да го спречиме ова наше зло дело. Односно зло делото што ни го нанесуваат некои други. Јас на крај ќе го прочитам ова што го имам пишано, а вие убаво сигурно ќе го сватите. Не само ради вас, ова сигурно ќе дојде и до сите институции во нашава Република Северна Македонија. Од ова што го имам пишано, убаво внимавајте. Покрај, викам, материјалните штети околу каменоломите и уништувањето на животната средина во подножјето на планината Јабланица, од видни доктори истакнато ни е дека бројот на заболени од малигни заболувања е драстично зголемен и според нивното мислење и испитување истото е поради работата на овие проклети каменоломи. Животот во нашиве средини станува сѐ понеподнеслив од бучавата, прашината и минирањето на нашите терени. Неколку месеци комуницираме со Министерството за економија, односно општината Струга, но за жал, до сега сем ветување друго ништо немаме на дело. Е, сега ова е многу важно, затоа и посебно се обраќам. Бараме од концедентот, тоест од владата на Република Северна Македонија, односно премиерот, господинот Зоран Заев, да ни овозможи прием во владата, со што лично ќе го запознаеме со проблемите на нашиве терени. На крај, ќе му порачам на господинот Заев, во неговите изборни ветувања имаше една порака. Животот доаѓа. Ама за нас, што дојде? Дали живот или смрт, господине Заев? Ви благодарам.